Вчера Вештачкото езеро Градче беше домаќин на првиот овогодишен риболовен натпревар на рибари од општината и пошироко. Одзивот на учесниците и уловот беа под очекувањата, иако тие што ги фрлија јадиците во езерските води не зажалија, бидејќи уживаа во прекрасниот амбиент и природата што започнува полека да се буди. Па да, имавме вчера натпревар, кој што го организиравме како риболовно здружение, тоа фидер натпревар. Имавме 10 учесника, осум од кочански рибари, двајца рибари од друго место. Имавме неколку откажувања, нормално, поради ситуацијата која што ни е сега. Тоа беше. Но за жал имавме и лош ден. Обично ние рибарите знаеме да го кажеме тоа. Лош ден рибарски, значи, од тие 5 сата на риболов немавме улов на риба. Инаку првиот овогодишен натпревар на Градче следуваше по првото порибување со возрасен краб, во кое дополнително е збогатен рибниот фонд во пресрет на пролетната риболовна сезона и особено летната, откако ќе поминат ловостоите на реките и езерата. Од Кочански рибар најавуваат зголемени активности се со цел рибарите да имаат успешна сезона, а тоа значи повеќе порибувања со различни видови риба и зголемена контрола за заштита на рибниот фонд од недисциплинирани риболовци.